Јас сум прасето Пепа. Ова е моето братче Џорџ. Ова е мама прасица. А ова е тато прасе. Прасето Пепа. Најдобар другар. Пепа ја чека својата најдобра другарка, овцата Сузи. Здраво, Сузи. Здраво, Пепа. Овцата Сузи дојде да си игра со Пепа. Пепа ја сака Сузи. Сузи ја сака Пепа. Тие се многу добри другарки. Пепа, зошто не одите со Сузи да си играте во твојата соба? Добро, мамо. И Џорџ сака да си игра. Пепа и Сузи сакаат да си играат во собата на Пепа. Но и Џорџ исто така. Не, Џорџ. Оваа игра е само за големи девојчиња. Оди играј си со твоите играчки. Пепа и Сузи сакаат сами да си играат. Јас сум малечка принцеза Самовила. Ќе направам вака со моето волшебно стапче. И ќе те претворам во жаба. Џорџ не сака да си игра сам. И Џорџ сака да си игра. Не, Џорџ. Си играм со Сузи. Мора да си играш на друго место. Но Џорџ сака да си игра со Пепа. Се чувствува малку осамен. Џорџ, ми треба помош. Правам чоколадни колачиња. Некој треба да ја излиже чинијата. Џорџ многу сака да ѝ помага на мајка му кога прави колачиња. Но уште повеќе сака да си игра со Пепа. Сакам да сум медицинска сестра. Јас сакам да бидам докторка. Но кој ќе биде пациентот? Џорџ! Пепа и Сузи сакаат да си играат доктори. Но исто и Џорџ. Пепа го слуша дишењето на Џорџ. Сега, Џорџ, вдиши длабоко и потоа закашлај се. Мислам дека срцето не му е добро. Ќе му ставам фластер. Отвори ја устата, те молам. Сега Сузи му ја мери температурата на Џорџ. О, многу си врел. Мислам дека ќе треба да лежиш во кревет 3 години. Тато прасе доаѓа да го бара Џорџ. О, не! Што му е на Џорџ? Не грижи се, тато, само си играме. Џорџ не е пациент. А, разбирам. Може пациентот да има посета? Само накусо. Може да се измори. Колачиња! Да, тие се за Џорџ. Тие се неговиот лек за да оздрави. Докторке, се извинувам, може да ми помогнете? Ме боли мешето. Хи-хи-хи, таа згокотка. Можам да слушнам кркорење. Мислам дека си гладен, тато. Тогаш мислам дека мене ќе ми требаат многу колачиња за да ми биде подобро. И мене. И мене. И мене.